Може ли јас прв? Ура! Па, да го направиме ова! Ха! Само еден поен? Зошто? Не е фер! О, види! Освоив пакување чипс! Океј. Даваат чипс за ова? Тогаш јас сум на ред. Па, 10 кесички чипс. Одлична вечера. Па, во овој случај и јас сакам награда. О, гледате ли што може баба? Што? Каде ми е наградата? А! Освоив 100 пакувања чипс! О, леле! Ако е така, време е за предизвик. Сакате 10 или 100 слоеви храна? Ги сакам чупа-чупс. И јас, особено кога ги има 10! Па, па, па. Ти немаш многу. Ха, да, дефинитивно. Венздеј, ти почнуваш прва. А, како да ја извадам обвивката? Реков, оди си! Ќе ми помогнеш ли? Не ги сакам овие бомбони. Мајк, можеш ли ти ова? Ха! Лесно! Всушност, не. Жал ми е, Венздеј. Нешто? Среди ги овие чупа-чупс. Браво! Thanks. Bye-bye. Па, време е да пробам. Прилично кул. Готова сум. Да, 10 од 10. Па, конечно е мој ред! Овие чупа-чупс се толку слатки, а јас имам брилијантна идеја! Да ги ставам сите во едно посебно мало пакување и да ги здробам! О, Мајк, што правиш? Ова е некој нов трик? Бабо, направив слатки трошки! Го макам мојот чупа-чупс таму и има многу подобар вкус. Законе! Леле! Вкусно! Oh my God! Кул! Бабо, пробај го твоето! Во право си, внучко, но со кое да почнам? Право смукалка? О! О! Бабичке, толку си смешна! Погледни си ја косата! Баба не е задоволна со ова. Сакав да ти помогнам! Што се случува? О, ѓубре! Ти благодарам, внучко. Оваа бомбона е многу вкусна. Ајде да ги пробаме и сите други. Леле! Сакам и јас! Ти веќе го изеде твоето. Сега е ред на баба да ужива во овие прекрасни чупа-чупс. О, мислам дека ми се заглавија во устата. Мајк, те молам, помогни ми брзо. Те молам, те преколнувам. Упс, мислам дека претерав. Тоа сигурно. Ќе ми треба вилицата. Но слатките се многу вкусни. Ќе ги јадам едно по едно. О, уште едно. И последното. Браво, бабо! Добра работа! Yes! Закон! Едно зрно пченка и тоа е се? Ова е некоја шега? А баба има 7, 8, 9, 10? О! Па, па, па. Тоа е добра порција. Мајк, мора да бидеш внимателен, а Венздеј е всушност прва. Не разбирам. Како се јаде ова? Почекај малку. Да внесеме малку оган. Епа, сега е готово. Добив пуканки. Совршено. Да пробаме. Бабо! Oh my God. Не мораше да го правиш тоа. Ти, благодарам. Твој ред е. Па, еве ја мојата пегла. Прекрасна сум. О, тоа е жешко. Време е да направам пуканки. Ги ставам зрната на пеглата и воала, имаме вкусни пуканки. Ова е неверојатно! Бабо, тоа е кул! Твој ред е, Мајк. И јас имам идеја како брзо да направам пуканки. Всушност, имам специјален апарат за пуканки. Сега можам да направам колку сакам порции. Одлично! Толку е вкусно! What's the matter with you? О, не, Мајк, не го прави тоа! О, тоа е лоша идеја. Овој апарат дефинитивно ќе се расипе. О! Закон! Види колку пуканки имаме сега! Леле! Послужете се! Има доволно за сите! Тоа е мастика? Една мастика е добра, но 10 се дефинитивно подобри. Погледни ја оваа висока кула од мастики! Лудо е! Бабо, почни, гладна сум. Па, јас имам само едно пакување. Види колку е розова и убава. Ми се допаѓа. Можеш да почнеш, Венздеј. Не ја заврши. Не ни забележав. Па, ќе ја изедам со задоволство. Види, баба ќе надува балон. Упс. Готова сум. Прво, сакам да се ослободам од пакувањето. А сега ќе направам една огромна мастика. Изгледа совршено. Но тоа не е сѐ. Види го ова. Ќе направам нудли од оваа мастика, сега како колбас од мастика. Ја вртам и еве не. Леле, Мајк, види. Венздеј има одлична идеја. Браво! А, всушност, и прасенцето е многу смешно. Погледни го тоа. Па, време е да ги изедам моите нудли од мастика. Совршено. Мајк, твој ред е. Ура! Но, о! Тоа беше лоша идеја. Ќе ја земам брзо. Па, да започнеме. Се прашувам колку ќе биде голем мојот балон. Тоа е одлично! Ајде, уште малку! Можам дури и да си играм со него! Леле! Ова е толку забавно! Мајк, леле! Да, имам кул идеја! Можам да изградам цела планина од овие мали балончиња! Леле! Види го ова! Упс! Мислам дека летам. Помогнете ми! О, не! Благодариме на сите што го лајкуваат и се претплатуваат на нашиот канал. Се гледаме наскоро, пријатели. Пишете во коментарите кој предизвик ви е омилен. Чао!